Почитувани ученици, добре дојдовте на мојот наставен час по предметот македонски јазик. Јас сум одделенски наставник Билјана Арсовска, доаѓам од Основното училиште Вера Јоциќ од градот Скопје. За денес наставна содржина ни е усвојување на ракописните букви Т и О. Целите за овој час се: ученикот да се оспособи да ја пишува големата и мала ракописна буква Т, големата и мала ракописна буква О, да се оспособува да чита зборови и текст. Потребен материјал: учебник по македонски јазик, тетратка за почетно пишување и училишен прибор. Игра. Еден ученик кажува збор на Т, другиот до него на буквата О, третиот на буквата Т, четвртиот на буквата О и се така понатаму. Играта се игра додека не погреши некој ученик. Дадени се двете македонски азбуки, кирилична печатна и кирилична ракописна. Да ги увидиме разликите помеѓу двете азбуки. Препознај и поврзи ја печатната со ракописната буква. Буквата О печатно и буквата О ракописна. Буквата Т печатна и буквата Т ракописна. Забележуваме дека ракописните букви се пишуваат лесно. Тие наликуваат на нивните другарки, печатните букви. Дечиња, на буквата О можеме да кажеме огледало, балон, фламинго, оган, радио. Можеме да забележиме каде се наоѓа буквата О. Кај огледало, буквата О ја сретнуваме на почетокот и на крајот на зборот. Кај балон на средина на зборот, кај фламинго на крајот на зборот, кај оган на почетокот на зборот и кај радио на крајот на зборот. Помини со прстот по буквите О неколку пати. Почнуваме одозгора па надолу. Внимавајте, секогаш се пишува одозгора па надолу. Малата буква О се пишува од испрекинатата линија па надолу. Учиме ракописна кирилица. Буквата О. Сега сакам да ви дадам задолжение. Два реда во вашите тетратки да ја напишете буквата О. Внимавајте, буквата О се пишува одозгора па надолу, од првата до последната линија. Малата буква О се пишува прво кругчето, малку искосено одозгора па надолу, дечиња, и потоа му се става едно знакче како полукругче кој излегува нагоре. Од кога ќе напишете, ќе ја учиме буквата Т. Ракописната буква Т е многу лесна за учење. Т како топка, Т како тигар. Т, топка. Буквата Т ни се наоѓа на почетокот на зборот. Тигар. Буквата Т ни се наоѓа на почетокот на зборот. Телефон. Забележуваме дека буквата Т ни се наоѓа на почетокот на зборот. Труба. Исто така буквата Т ни се наоѓа на почетокот на зборот. Сега имаме една асоцијација да изиграме, да ги откриеме зборовите. Пронајди ги зборовите од реченицата. Јас ќе ви дадам мала помош. М, А, С, А. Маса. Семе. Анета. Хоризонтално напишани. Вертикално може да бидат сета, мета, ама. Одлично, ученици. Можеме да забележиме дека буквите се читаат и хоризонтално, но и вертикално. Буквата Т. Како се пишува буквата Т? Буквата Т се пишува Со три линии, првата и последната исправена линија имаат, малку се закривуваат, односно имаат мал полукруг долу. Одозгора се покриени со уште една крива линија. Малата буква Т се пишува со два полукруга и едно помало полукругче. Да не заборавиме да го ставиме рачето и една хоризонтална легната права линија. Јас би сакала во вашите тетратки да напишете по два реда од големата и од малата буква Т. Помини со прстот по буквите неколку пати. Обиди се за полесно да ти биде да ја пишуваш. И на крај, домашна задача. Да се напише по два реда од новите букви. Да се напишат зборови и пет реченици со новите букви. Да се вежба читање. Драги ученици, се надевам дека ви се допадна и овој час. Довидување.